Заклучокот од состанокот е дека треба да се отпочне постапка за ангажирање на експерти, кои што ќе бидат во функција првенствено на комисијата која што ја водам, а тоа е Комисијата за надзор и контрола над посебната истражна мерка. Договоривме рокови да во рок од 10 дена биде објавен јавен повик за ангажман на двајца постојани експерти. По завршување на овој повик ќе следи процес на селекција во соработка со други владини институции од делот на безбедноста. По завршувањето на повикот за двајца постојани експерти, ќе следи уште еден повик за составување на една поширока листа на експерти кои што ќе се користат ад хок при контролата на институциите кои што имаат законска основа за следење на комуникациите и со тоа на еден начин ќе се имплементира законот кој што е донесен април 2018 година, значи имаме едно прилично доцнење во делот на ангажманот на експертите кои ќе бидат во функција на комисијата.